Млади струмичени ќе се обучуваат за самовработување со креативен бизнис. Преку работилници ќе стекнуваат вештини и знаење како да креираат идеи кои потоа ќе ги преточат во бизнис план. Станува збор за прекограничен проект што го реализира Фондацијата за развој на мали и средни претпријатија од Струмица со бизнис центарот Гоце Делчев од Бугарија. Ќе бидат во поглед на одржување на креативни работилници, односно ателија, кое што е замислено да бидат повеќе како практични, односно од кои очекуваме да излезе креативен продукт. Од самата идеја да се формира креативен продукт. Првата работилница, односно ателие, се однесува на креирање кратки филмови и промовирање на клипови. Другата работилница, односно ателие, се однесува на изработка на маски и костуми. И третата работилница се однесува за усовршување на вештини на занати и рачна изработка. Предвидено е секој од работилниците да има вклучено најмногу 10 лица, односно оние најактивните и најмотивираните кои ќе сакат да се вклучат во понатамошните активности на проектот. Проектот ќе се реализира во наредните 15 месеци и целта е да се насочат младите кон творење на креативни идеи и бизниси. Вкупниот буџет е 118.000 евра за двете страни, за македонскиот партнер поло од средствата, за бугарскиот партнер поло од средствата. Значи, ќе стекнуваат вештини и ќе бидат насочени на сите кредитни линии, на сите можни програми што им стојат на располагање на невработените лица, да можат нивните идеи да ги преточат во бизнис. А финансиска помош нема предвидено по проектот. Во текот на имплементацијата на проектот ќе има и обуки и за предприемништво, но и како да се обезбедат поволни финансиски средства. Е предвидено и обука, можности за финансирање на креативен бизнис. Овде исто така ќе научат и ќе имат можност да изработат бизнис план, односно нивната идеја, како што викаме, да ја стават на парче хартија, да видат колку финансиски средства за да може да реализираат таа бизнис идеја би им биле потребни, и на тој начин ќе ги прошират своите знаења. За сите креативни продукти кои ќе произлезат од таквите креативни работилници е предвиден и тродневен креативен сајм во Република Бугарија, односно во Благоевград. Најдобрите креативни идеи ќе бидат презентирани на сајми во Бугарија и Струмица. Учесниците од овој проект, Мрежа за креативно предприемништво, ќе имаат можност за студиски престој во некои од земјите на Европската Унија.